Седи. Да седнеме малку. Седи малку, може. Ај. Опа. Ау, чекај, чекај, чекај. Ај, Исусе. Ајде. Далеку ли? Не. Не, а? Уште малку. Половина сат. Толку, пол сат, а? А. Ау. О. Арно е шо е половина сат, ама дали ќе не прими, еј? Ќе не прими? А. А ми рекоа оти му требале измеќари за работа. Аха. Велат арен човек бил. Арен, е? А. А ако не не прими? Е, ако не не прими. А. Ќе не прими. Ако не сака да не земе, па на друго место ќе барам. И тоа шо велиш. Сети ги, ќе се најде некоја работа. Чекај, да се поднаместам. Знаеш како е, сега почнуваат нивјето да ги. Почнуваат, е, се отвара време, гледаш. Се креваат снеговиве веќе. Се одмори? Се одмори. Ајде, одиме. Многу сум се одморила тука. Ајде, за порано да го фатиме. Ајде. О. Ај. Белки ќе е дома? Дома е. Кој е? Е, има ли некој? Има, има. Добар ден. Добар ден, добар ден. Кого барате? Стопанот дома е? Дома е, дома е, сега си дојде од дуќанот, дома е. Да го прашаме нешто. А, да го прашате, да го викнам, сакате? Па, е, па, ако може. Ако може, може, ако оти, сака. Ајде, ќе го викнам, почекај. Ајде. Ајде, ќе почекам. А? Добар ден. Добар ден, добар ден. Добар ден, чорбаџи. Што мака ве натера кај мене? Голема мака. Голема мака. А, ајде да чујам што мака е таа. Абе, сега види, ако е за кажување, многу има. Но. А. Три дена да ти кажуваме, малку ќе биде. Е, добро, нели е така, ајде да влезете со мене внатре, па таму ќе ми кажете. Ај, по едно ракиче да се напиеме. Ако здравје, Господ здравје. Ајде, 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 ајде. Господ здравје да ви. Ајде, ајде, Кицо, затвори ја ти вратата. Веднаш. Ајде. Ајде, ајде, бујрум. Заповедајте, седнете. Да не направиме ломчок, бе. Не. Ајде, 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 седи. Ајде. Ајде, седи. Седнете. О, јас од дуќан дојдов да се соблечам. Скомотете се убаво се. Ах, убаво. Кицо, дај, диги ги овие работи. Ајде. Слушај, сега да чујам зашто сте дојдени. А, по едно ракиче. Не можам, имам задув јас, 5 години кај ме. 5 години, страдаш од задув. А. Ако, не пречи ракијата. Задет, задет. Задет. Ај, ај, по еден, да не пијам сам. А за домаќинката, по едно ракиче? Каве сам. Може. Не, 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 не. Ајде, добро, едно каве после ќе направиш, а сега по едно ракивче да се напиеме. Значи, прво ракичето да го донесам, после каве. Ај, добро, Кицо, ај, ајде. Е, вака. Ај сега да чујам што мака ве доведе кај мене. Е, голема. Голема мака. И тешка мака. И тешка. Голема мака. Аха. Каква мака? Ајде да чујам. Еми, види, ние сме од Горно Село, знаеш каде, во планина. Аха. Е, една ноќ не нападна едни разбојници, арами. Ау. Сета сиромаштија ни ја зедоа. Се ни собра, се. И садовите од куќата и тие ни ги собра. Аха, ја чув за таа работа. И малку беше тоа и ни ја запалија. И куќата ни ја запалија. Аха, куќа. Та, кај комшиите малку поседовме, ама сиромаштија, знаеш како. Тие поседовме, нема за нив, а камоли за нас. А, чув јас за таа работа пред некое време. Значи, вас ве снајде. А, и што стана, не ги фатија? Не. Не, кој ќе ги фати? Уџум, арами, знаеш, уџум во планина фати. Уџум фати. А, дечиња, челад, нешто немате, ве гледам сами сте. Имавме едно. Мој, мој. Мој. Имавме, ама дали уште го имаме, не знаем. Не знаем. Отиде уште како малечко. На печалба отиде. И ништо за него не знаем. И никогаш повеќе не ви се јави? Е, Рече еден ден татко: „Јас ќе одам во град да спечалам некоја пара, од оваа сиромаштија да се извадим.“ И ништо. Чув што требаше да чујам. Не сте згрешиле што почукавте на мојата порта. Еми, знаеш како е, чорбаџи, ние... Ај, чекај. Еве. Дај бе, кицо, дај бе, кицо, кицето. А, така. Повеле. Ајде, тебе како ти беше името? Ангеле, Ангеле, Ангеле ме викаат, а? Ние сме дојдени, чувме Си бара работа. Ој, измеќари. Да се главиме кај тебе, ако може, ако... Види, чорбаџи, работа ни треба. Можеме да свршиме работа. Ако сме така малку постари, сетики ќе се најде нешто. Ако, ако, Да вадиме едно парче леб, да симнеме партали. Некоја паричка, велиме, ќе падне, та ако ништо друго, овие Кицо, партали, бе, де. Ај оди ти околу кавето, позабави се, додека правиме муабет со луѓе. А, добро, добро. Ајде, па, ајде, ќе искаш кичката таму, ќе го дај варди го каве. Е, сакам да ви кажам, не сте згрешиле што дојдовте баш на мојата врата. А, чорба. Е, оти баш и мене и ми требаат работници. Аха, аха. Е, така. Чувме. Така. А, така. Чув. Како ти беше името, ми кажа? Ангеле, реков, Ангеле, Ангеле. О, Ангеле, Ангеле, види ти А сега. Домакинката ми е Божана. Божана. Добро, баш убаво, убаво и името, Божана и Ангеле, многу убаво. Ево, ти вака, Ангеле, ќе работиш по полето. Ако, чорба. Со измеќарот. Ќе работам, ма. Колку можеш, толку. А ти, Божано, низ куќата. Куќата да ми ја вардиш. Ќе работам. А, така, оти лани мене домакинката ми почина. А, Бог да ја Господ да ја прости. Па сега сум, ете така, без домакинка во куќата. Треба сетики да им се заповеда на измеќарите, нешто. Аха, и да готви, знае. Манџа, така, се направи. Еден зелник што прави прстите да се изједат. Така, добро. Ја бива. Добро, е, сега, ајде да се напиеме, да наздравиме, додека дој кафето. Ами јас реков, не пијам чорба. Оти, бе. Задув, задув, реков, 5 години задув ме. Не, не шкоди на задув, не шкоди ракијата, ајде, многу ми е убава. Едно да знаеш. Да. Ајде, на здравје. Од нас нема да се пожалиш. Ако убаво. Ќе работиме како во своја куќа. Нема да се. Фала ти многу за добрина. Фала. Е, така. Господ здравје да ти даде. Оти јас сум еснаф човек. Морам јас и на дуќан да бидам. А, така. Така, по куќата да имам луѓе, да работат, да помагаат, да се врткат. Е, така. Сетики со нас ќе биди работа. А, така. Ајде, на здравје. Ајде, ајде, ајде. Ајде. А? Ете и кафе. Кавето стаса. Ајде, Боже, ајде, шмркни. Повелете. Ајде, чорбаџи, не требаше овој арш да го. Кицо, ајде ти заврти се малку околу кокошките, врти нешто. Добро, добро, чорбаџи, добро, добро. Ајде. Ангеле? Е. А, тука си. Е. Знаев дека уште си овде, а? Да го допијам цигаро. А, допи го, допи го. Еве и јас да се одморам малку. Ако. Го ставив лебот да се пече. А, абе, треба еден ден да направиш погача јали зелник. За Стопанот? Да го израдувам. И да знаеш дека ќе направам. Многу арен. Шо арен, човек, ле. Толкува години сме овде, јас не можам еден збор лош да кажам, нешто да ми прекорил или да би рекол не така или не вака, не можам да се пожалам. Да. А си мислам и тој од нас не може да се пожали. Не, не. Знаеш што ми вели ме? Вели, Ангеле, одмори малку. А, тако? Остаја работата, вели. Тако. Ама, и мене, да ти кажам право, срам ми е да не работам. Така е. Кога човек со убаво ќе ти каже нешто и така не фаќа место нешто лошо да направиш, нели? И мене ми вели: „Божано, во години си, жено, седни, одмори се, не мачи се“, ама не можам. Јас, за неговата добрина, куќата негова од рака не ја испуштам. Знам, жено, знам, гледам. Да одам. Ај, оди, оди, види да Тие непрокопсани да не го изгора тоа лебот, а? Врви. Ај, ај ти пододмори, па. Оди. Јас кај да е. Ај. Ај. Ајде. Ќе се пие вода? Не. Ќе одам јас да се напијам до чешмата, а ти почекај ме овде. Добро, ајде. Ајде. Ќе почекам. Еј, мој. Јес. Ајде, иди сега. А ова имало вистина пари? Кажам на Божена, ќе ја прашам неа што да правам. Божено! Божено, мори! Излези! Е, излези ваму да видиш. Што си се развикал, арами, да не те нападне? Какви арами, мори? Што е? Види што најдов. Види ова што е. Што е ова? Ајде, ајде, де. Ау! Колку пари! Пари, ами како? Што е ова? Не паќај! А? Немој. Зар Господ се смилуе да ни ги прати, а? Да се спасиме од сиромаштија. Абе, да е господарно е, ама. Ама? Овие пари се сигурно на она момче. Момче, кај си видел момче? Абе, онаму пред мене се наведна да пие вода. А на чешма? А да, бре, сигурно му паднале нему. А, и сега што правиме? Негови ќе да се. Негови се. Знаеш што си велам? Си велам, Ангеле, бре. Аха. Кај цел живот чесно си живеел. Не бива сега на стари години да грешам душа. Не, не бива, не. Еми, ако е така, што стоиш? Не стој, трчај. Да го викам, а? Стигни го, аха. Ајде и ти со мене. И јас. Ами шо знам, шо, еј, стој, стој, стој. Чекај, застани малку. Чекај. Што е, бе, луѓе? По мене викате? По тебе. Што е? Абе, душа не остана. Кажи. Сакам нешто да те прашам. Да те прашаме нешто? Ајде да прашајте, ако знам ќе ви кажам. Е, слушај, ајде пробуричкај низ џепоите, види нешто да не ти фали. Аха. А? Да не си изгубил нешто. Не, бе, луѓе, ништо не сум загубил, ништо не ми фали. Ајде, види. Е, ајде да видам, ама ајде, нема. Ајде. А? Абе, кесето со пари ми го нема. Аха. Така велиш, а? Да. Е, го нема, а? Кај го загина? Ми не знам. Кај мислиш дека ти загина? Не знам. Кај чешмата застанав да пијам вода, ако паднало таму, во овој џеп ми беше. А? А какво беше? Да видиме дали е тоа. Па, црно со бели шарки, имаше 20 лири во него. Е, Е, го! Еве го! Го најдовте? Еви, како? Многу фала, чесни луѓе. Ако? Леле, што ќе правев? Ајде. Па еве да ви дадам, бе. Не, не, не треба. Не, мора, не, фала, не треба. Не треба. Ама како не? Цел живот така го поминавме и ова ќе помине. Кај не било? Многу, многу фала. А ти, момче, каде? Каде? Кај си кинисал? Е, ќе одам горе в планина во Горно Село, јас сум од таму. Аха. И таму имам и мајка и татко и сакам да видам дали се живи, здрави, дали се јас. Уште како дете кинисав на печалба и оттогаш ги немам видено. Не, не, ау, од Горно Село. А па, ние сме од Горно Село. А како се викаат? Мора да ги знаете. Татко ми се вика Ангеле, а мајка ми Божана. Како? Што рече? Татко ми се вика Ангеле, мајка ми Божана. А ти? Ти да не се викаш Мојсо? Мојсо да не си? А? Леле. Јас сум Мојсо. Значи ги знаете моите родители, а? Леле. Аха, Боже. Шо? А, синко. Што е? Па зар не не познаваш се? Абе, јас сум Ангеле. Абе, вие ли сте? Мајка ти Божана. Па добро, бе. Па добро, бе. Леле, Боже. Абе, бе, што барате во ова село, бе? Зошто не сте горе, а? Абе, синко, долга и широка е таа, бе. Сме имале среќа да се изненадуваме и да те видиме. Имало среќа, крст. Синко, слушај, ајде да влеземе во оваа куќата. Ние сме кај овој Стефанов овде. Па таму ќе се изнаприкажеме. Се ќе ти кажеме и зошто сме во ова село и... А момчево кој е? Кој е ова момче? Измеќарче ми е. Измеќарче. Алекс го викаат. Ајде. Алекс. Ајде, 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 ајде. Виж, виж, како долга и широка е, а? Ами, шо е, бе, тато? Шо? Е, дојди. Се е готово, чорбаџи. Да донесем ли? Е, тоа сетне ќе го донесеш, дај сега по една ракија да се напиеме, па. Аха. Е, ајде. Ајде, по една, повели. Повели. Јас не пијам. Еве и за тебе, чорбаџи. Оти бе, Ангеле. Ќе се напиеш, ќе се напиеш, ќе се напиеш. Ајде, не шкоди. Е, на оваа радост, сакам и јас една со вас така да испијам, ајде. Ајде, ајде, така, ајде, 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 добре си дошол. Ајде, на здравје. Уште поарно нашол. Ајде. Еј. Лутал. Ланската ми е ова. Значи, татко, таква белја ме снајде, а? Таква. Таква, синко. Е, да знаев порано да се вратев. Ама да знаеш, добри и чесни родители имаш. И работни. И ова да го знаеш, синко. Овој човек овде, како татко да го имаш. Како татко ти што го почитуваш, така и него. Ако овој човек не беше, ние насокак ќе останевме. За корка леб гладни ќе бевме и вака по сокаци ќе просевме по село. Сега да простиш, чорбаџија, јас имам една желба. Поправо сакам мајка ми и татко ми да си ги земам со мене в град. Да видат тро аер од животот и тие. Јас тоа не знам. Тоа они како ќе си решат. Ако сакат со тебе во град, добро, нека дојдат. А ако сакат кај мене да останат, куќата за нив секогаш е отворена. А? Е, јас сакам, сине, нешто да ти кажам. Не сме ние, сине, за во град. Да си останеме ние тука. Ќе се загубиме таму некаде. Ако не се лутиш, ние ќе си останеме овде. Добро, мајко, јас кажав што мислам, а ако вие сте решиле да останете, останете. Само сепак си мислам, не ќе биде лошо да ви купам една куќа овде во село. Еве, да речеме, ова до чорбаџијата. Не. Да ви најдам еден измеќар, за да не се мачите по стари години. Ќе ви оставам тро пари, за да можете да уживате. Е, јас да кажам уште нешто, видува. Ајде, кажи. Нека биде така. Нека останат, ама ти нешто да ми ветиш. Ќе ветам, ајде, кажи. Да ветиш дека ќе доаѓаш што почесто. Е, тоа. А? Еве, ветувам, ќе доаѓам што почесто, бидејќи, како што реков, пари баја ги спечалив, не ќе морам многу да работам. Така да, имам време да се гледаме. Сине. Е, сине. Сине, а јас сакам и мене нешто да ми ветиш. А? Ајде, ајде. Другиот пат кога ќе дојдеш, со невеста да дојдеш. Бидува? Зошто да не бидувам, бри мајко? Другиот пат ветувам со невеста. Е, за овој муабет, ајде, на здравје. На здравје.